Господ ни го дал на земјата своето најголемо чудо, својата света православна црква, која што како вистинска мајка се грижи за и духовното и телесното здравје на своите чеда, како што вели Свети Киприан Картагински, кој има црквата за своја мајка, го има и Бог за свој отец. Значи, црквата како вистинска мајка многу жали и тагува кога незините верни чеда ќе бараат помош надвор од неа, кај оние кои што се непријатели Божји, кај оние кои што се одрекле од Бога, од Евангелието, од црквата и стапиле во сојуз со демоните, им ја поклонили нивната доверба и затоа демоните преку нив имаат власт и моги да делуваат, погубувајќи што повеќе човечки души. Значи, не може оние кои што се непријатели на христијаните, оние кои што дишат со омраза кон нас како христијани, да ни помогнат. Демоните се човекоубици и уште од почетокот. И тие не можат да ни помогнат во исцелението на болеста. Тие само ни нудат, дјаволот, преку тие свои слуги, преку бајачите, гатачите, преку лажните исцелители, екстрасенси, преку био, оние кои што се занимава со биоенергија, преку хороскопите, преку секаквите видови на црни, бели, магови, ни нуди само брзо исцеление, лажно. Бидејќи, рековме предходно дека Бог ги допушта болестите како последица на нашите гревови. Ако не се покаеме, ако не се одвратиме од грешниот живот, тогаш ниту Бог ќе ја спрояви својата милост. Ние бараме брзо исцеление за да продолжиме да грешиме, не барајки Бог да ни помогне за да се исправиме и за да продолжиме да живееме според Неговите заповеди. Демоните преку тие луѓе не може да ни помогнат и не можат да ни исцелат. Значи, тие, нивна цел е да погубат што повеќе човечки души, нивна цел е да ги одвратат луѓето спасоносниот пат кој што води кон Царството Божјо. Нивна цел е само да ги прелажат луѓето, да ги починат на гревот и страстите преку тоа што преку тие свои слуги кои што им ја поклонили реков довербата и кои што мислејќи дека му служат на Бога, малкумина со оние кои што мислат дека му служат на Бога, повеќето од тие лажни исцелители многу добро знаат на кого му служат и тоа го пројавуваат тогаш кога ние ќе им се спротивставиме или кога ќе покажеме недоверба или неверие кон нивните лажни ветувања за брзо исцеление. Рековме предходно дека на Бога не му треба време да ни исцели. Тој, ако ние се каеме во истиот момент, како што ни прояви преку чудото со Лора, може да ги оттерне од нас сите болести и сите искушенија. За Бога нема неизлечиви болести. Демоните, како што вели Свети Јован Златоус, вели дури бајачите и гатачите, тие слуги демонски, дури и да привидно можат да исцелат, цената за тоа е вечната погибел на нашата душа. Каква ни е користа од телесното исцеление ако душата ја подложиме на вечни маки? Или според едни други зборови кои на големиот отец на нашата Света Црква Светиот Јован Златоус вели, помисли човеку, вели, како мислиш, нели, одејќи на бајачи и гатачи дека тие ќе ти помогнат во исцелението на болеста, отфрлајќи го Бога, како потоа ќе се појавиш пред лицето Божјо и ќе бараш од него милост, а од другата страна се одрекуваш од него и бараш помош кај неговите непријатели. Отец, мора да се спомене тоа дека бајачите, а честопати и гатачите, често гледаат на икони. Значи, пред себе ги заложуваат така, нели, они луѓе кои бараат помош од нив, со тоа што ги користат самите икони за да гледаат и гатат и да им помагаат, навидум, на луѓето. Да, тоа сакав да го објаснам, повеќе бидејќи многумина од луѓето се прелажуваат, нели, бидејќи демонот се прикрива во ангелско руво. И демонот се јавува како ангел приведен на светлината за да ги прелаже луѓето, покривајќи се со маската на побожност, покривајќи се со
светињите, меѓутоа кои што повеќе ќе му служат него за осудот, колку што за спасение на оние кои што му се обраќаат. Значи целта на демоните и на нивните слуги е пред се да сеат раздор помеѓу луѓето. Значи честопати ќе кажам пример, луѓето тоа ќе го знаат и честопати го кажуваат кога ќе исповедаат дека биле кај такви лажни исцелители. Значи секој пат кога ќе одат, тие бајачи и гатачи им велат дека вината за нивната несреќа, за нивните болести е во некој друг околу нив. Значи ѓаволот, бидејќи името ѓавол значи клеветник, тој шири лажна клевета, сака да се омраза помеѓу братот и помеѓу браќата, помеѓу сопружниците, помеѓу снаата и свекрвата. Значи секој пат ќе каже дека или некој ти направил магија или некој те урочил дека се дека некој друг е виновен за нашата несреќа, сосема спротивно од она што го објаснивме. Значи, никој од тие бајачи исцелители нема да ги упати луѓето кон покаяние. Никој нема да им каже дека тие се самите виновни за несреќите и болестите. Секој пат, ѓаволот како клеветник ја префрла вината на некој во нивната околина и ако им каже лукаво и смислено дека некој е црно лице или некој е машко или женско. Јо веќе помислам дека им погодува. Луѓето сите потенцијални такви личности околу себе ги ставаат на црната листа, односно ги сметаат за свои непријатели. Друга работа по која што луѓето се лажат е тоа што велат, нели, ми погоди. Ми погоди се. Да, тоа е едно од побројните причини поради кои што луѓето се прелажуваат и ми ја поклонуваат довербата на тие лажни исцелители. Значи, мора луѓето да сватат дека не само Бог, туку и демонските сили знаат се што се случува со секој човек, од неговото раѓање па до денот кога пристапил барајќи помош од нив. И може да му каже, значи, било која бајачка, било кој гатач, било кој исцелител, бидејќи самиот демон говори преку нив. Мора да разберат луѓето дека тие доброволно се подложуваат на влијанието на демонските сили. И подоцна, ако нема искрено покаяние, ако нема плодови на покаянието, ако нема искрено жалење поради гревовите, ако не ги исповедаме, тогаш и Бог нема да ја прояви својата милост, бидејќи ние со одењето и барањето помош од тие исцелители сме се одрекле од Христа и од неговата света црква. Значи, секој може да им погоди и да им каже некои работи кои што никој друг не ги знае, кои што само тие ги знаат. И тие тоа го припишуваат на дејството на благодат или на силата Божја. Меѓутоа, ако веруваме во Бога, треба реално да веруваме и во постоењето на духовниот свет, не само на ангелите, туку и на демоните кои што отпаднале од небото. Значи, Сатаната една третина од ангелите повлекол од небото и тие се Бог допуштил тие да имаат власт на, не да имаат власт, туку да делуваат, нели, во под небесието, како вели Свети апостол Павле, нашата борба е против, не против плотта и крвта, туку против поднебесните духови на злобата, кои што многу реално постојат. Најголемата лукавост на демонот денеска е тоа што, како велат светите отци и старци современи, е што ги убедил луѓето дека не постои. Сега многу прикриено делува и луѓето не се свесни, некој пат дека се под силно демонско влијание. Значи, дури дечињата, повеќето од дечињата кои што доваѓат бареки помош и во манастирот по сведоштата на родителите, значи има многу од нив кои што се по демонски влијание поради носењето, по бајачи, по гатачи, поради тоа што нивните родители доброволно ги предаваат во рацете на ѓаволот. И потоа Бог допушта и кај нив искушенија и страдања, додека родителите, за да родителите се обратат кон Бога, за да се покајат, да се одвратат од тој лош пат и да почнат да живеат онака како што Бог бара, не заради Бога, туку заради спасение на нашата душа. Друга причина е тоа што тие се лажат, нели, бидејќи гледат кај нив икони, гледат крстови, гледат секакви светиња, тие ги лажат, дури ги упатуваат да одат и во црквата да палат свеки, да принесуваат некакви жртви, да носат јагниња, да носат секакви дарови, па дури и да се причестуваат. Меѓутоа, причеста на тие луѓе кои што бајачите ги испратили ќе им биде многу повеќе за осуда отколку за спасение на душата, бидејќи потребно е претходно да се исповедат, нели, рековме, да се подготват. Така да светите отци велат, дури и целиот тој бајач и исцелител или
лажен исцелител да се нареди себе си со крстеви, дури да се окружи со илјадници икони, од тоа демонот не се плаши. Значи, демоните не се плашат од ако ние го носиме само крстот, а не веруваме во крстот и не живееме според крстот. Значи, демоните се плашат од нашиот крстонос, крстообразен живот. Ако ние живееме според заповедите Божи и ако го носиме крстот Христос вистински во црквата, поднесувајќи ги доброволно и добродушно сите неволи, страдања и болести кои што Бог ќе ни ги испрати заради скротување на страстите, заради очистување на нашата душа од гревовните согрешенија, заради обраќање кон покаяние, кон вистински живот со Христа. Само Бог е оној кој што може вистински да ни помогне, како што и го пројави и го потврди со ова чудо кое што го објави, не рековме на почетокот и во прилогот, по наша волја, туку по Божја промиса, за да народот го повика кон покаяние, да го одврати од тие лажни исцелители кои што ветуваат нели брза помош, брзо исцеление. Нема да има брзо исцеление додека ние не се покаеме. Ако нема покаение, повторно ќе речам, нема ни исцеление. Пред да пристапиме, барајќи милост Божја, треба да се одвратиме од гревот. Значи, реков, демоните се плашат од нашиот живот според крстот Христов. Многу има кај нас такви лажни, за жал, исцелители. Значи, пак ќе ги спомнам Константин Кајшаров во Скопје, кој што е еден од најопасните во Македонија, кој што е под силно демонско влијание, буквално еден современ демонски жрец. Значи, проповедник и на екуменизмот, проповедник и на новиот светски поредок, проповедник на една лажна, измешана религија, составена од многу други. Кај него има и примеси од хиндуизмот и од лажно се представува пред луѓето, пред се како пастор, како пратеник Божи, како некој кој што тој самиот има моќ да исцелува. Мора луѓето да знаат дека никој од луѓето нема енергија или моќ повеќе од колку што им е потребна за неговиот живот. Значи, луѓето, исто и кај Иван Исцелител, значи, луѓето кај него гледат чудесни појави, лажни чуда, такви лажни чуда и Антихристот ќе прави за да ги прелаже верните. Значи, кај него гледат како дури ги подига луѓето, лепдат во воздух, нели, левитираат. Потоа кај исто тоа е несватливо за луѓето и ги да, затоа се прелажуваат, нели, мислејќи дека тоа според силата Божја. Значи, на Бога не му треба спектакуларни чуда, бидејќи тие делува само на оние кои што се телесни. Рековме дека чудото не е најдобар начин на проповед. Тоа го прави демонот за да луѓето ги прелаже, за да ги приклони кон своите лажни слуги, за да им ги погуби подосна душите, нели. Така, значи, исто рековме, тој ги, исто и кај Константин, исто и кај Иван Исцелител, исто и кај Душко од Велес, нели, тука ќе ја спомнам и Дракче, која што толкува соништа, а која што исто така е слуга на тие исте демонски сили, бидејќи светите оци не поучува дека апсолутно никаква доверба не треба да имаме во соништата, ти ѓаволот може да не прелаже секако. Демоните може да се јават и во вид и во лик на Христос, и во вид на Богородица, окружени со ангели. Тоа се прелажуваат исто така луѓето, нели, кога ќе им кажат ми се јави Света Петка, ми се јави Света Недела, ми се јави некој друг светител, и дека мене ме повика како избрана за да им помагам на луѓето. Значи, Бог нема потреба дополнително да ни се пројавува преку своите светители. Бидејќи се што ни е потребно за спасение, се што ни е потребно за духовен живот, се што ни е потребно за да ние да го достигнеме Царството Небесно, ни го оставил во својата света православна црква. Нема потреба никаде настрана од неа да бараме помош и спасение, бидејќи одејќи, барајќи помош кај овие лажни исцелители, спомнав лепдењето на луѓето во воздух. Значи, демоните по Божјо допуштение се способни, нели така, и сите предмети околу нас, нели, да ги подигнат, да левитираат, да летаат и чаши, да летаат и столици, нели, како што има случај кај некои куки во кои што има силно демонско влијание, па луѓето се збунети. Сето тоа може да го прават, но по допуштение Божјо, заради отпадништвото на луѓето, значи заради одрекувањето од Христа и заради поклонувањето на доверба на демоните. Ние, ако не доброволно се согласиме со нивните лажни ветувања, ниту демоните не можат да влијат врз нас. Значи, и кај Константин, и кај Иван, и кај сите тие други, и кај Душко од Велес, кај спомнав, кај секаквите други исцелители,
и бајачи, и гатачи, и секакви екстрасенси, и биоенергетичари, и они кои што се занимаваат со хоросов, со пререкување на судбината, бидејќи ако ние, христијанинот кој што се предал целосно на промислата Божја за него, нема потреба да ја знае иднината. Тој целосно својата волја ја усогласил со волјата Божја, бидејќи верува, има цврста надежда дека Бог најдобро знае што е корисно за него и за спасението на неговата душа. Значи, одејќи и барајќи помош кај таквите бајачи, гатачи, исцелители, екстрасенси, биоенергетичери и секакви други магови, црни и бели, ние се одрекуваме од Христа, се одрекуваме од неговата црква, ја отфрламе неговата благодатна помош, правиме тежок грев, кој што е потребно да се исповеда, кој што е потребно да принесе, за кој што е потребно да принесеме искрено покаяние. Со тоа ние плукаме на раните Христови, плукаме на крстот Христов, плукаме на неговата црква, на неговите рани кои што ги поднесе за нас на крстот. Се одрекуваме од него, и од неговата света црква, и Бог по наша слободна волја не допушта под власта на демонските сили, додека не принесеме покаяние.